Драги другарчиња, почитувани штедачи, денеска е Светскиот ден на штедењето. Ајде сите да штедиме, да имаме каси вредни и вреди да се штеди, е пораката на младите од штипската градинка Вера Церевери Трена, кои годинава традиционално ги посетија вработените во банкарскиот сектор по повод Светскиот ден на штедењето. Со цел децата да научат уште од мали да бидат штедачи, да видат каде се штеди и како се штеди. Навиката за штедење се стекнува од најмали нозе, порачаа банкарите задоволни од штедните влогови на штипјани. Штедењето е навика од најмали нозе, тоа е една порака до сите што сакам да ја пратам и ние сме задоволни од тоа колку штипјани штедат. 31 октомври е Светски ден на штедењето. Речиси еден век како се одбележува по одржувањето на првиот меѓународен конгрес на штедачите во 1924 година во Милано. И оттогаш наваму банкарите ширум светот на овој ден ги наградуваат своите штедачи, потсетувајќи ги дека штедењето е сигурна инвестиција. Според податоците од Народна банка, македонските граѓани за 10 години заштедиле над 2 милијарди евра. Заклучно со септември годинава во банката чувале заштеди од околу 3,5 милијарди евра, што е три пати повеќе во однос на 2006 година, кога во банките имале заштеда од околу 1,1 милијарда евра.